Еден на еден, овозможено од Еко Лајф Пелет. За вас, потопло, поевтино, поквалитетно. Јас сум Жарко Збрефтов, а ова е емисијата Во тангентата. И сум доста подотеран од тоа што сум обично. Но сеедно. Дали мислите дека сте безбедни? Мислите ли дека никој не ве гледа? Размислете повторно, драги гледачи, бидејќи денеска ќе ви откриеме нешто шокантно. Шок кој мораме сите заедно да го претрпиме, бидејќи вие и јас, ама вие не толку колку јас, имаме право да ја знаеме вистината. Вечерашен гостин е човекот кој го следи секој наш потег низ цела година и не, не е Мијалков. Човекот кој ги знае сите наши гревови и сам суверено одлучува дали сме биле добри или лоши таа година. Се разбира, зборувам за Дедо Мраз. Зошто ги следите малите деца? Од кај знаете дали тоа дете било мирно или не? Имате доушници, така, прислушкувате разговори. Е, па, види сега, како... Малку сте така, како, ајде да не кажам пред децава, а од каде се подароците? На нив пишува Made in China. Дали сте кинески шпион? Дали Кинезите ве плаќаат да го ширите кинеското влијание во Македонија? Сега ќе почнам вака полека да ти... Значи, дали плаќате ефтина работна рака да ви ги испорачува подароците? Вие мислите ние нафта пиеме, сами демек одите од куќа во куќа и низ оџакот туп подарок. Ви се молам, погледнете се каков сте. Како сум? Па кај ќе ве собере вас низ оџак? Па вас Олд Трафорд не ве собира, познатиот стадион на Манчестер Юнајтед, не па оџакот на Славе од Сиричино. И зошто сте облечени во црвено? Дали сте комунист? Дали сте ВМРОвец? Што сте вие? Какво име е Дедо Мраз? Кој кум му дал такво име на детето? Значи, ете, одите. Одите. Да. Ете, и самите сте сведоци на тоа што се случи. Кинескиот шпион Дедо Мраз беше оставен без зборови и не даде одговор на ниедно од поставените прашања, а не стигнав ниту да го прашам она главното, круцијалното прашање, драги гледачи, зошто има толкава брада и дали со својата брада се крие од Хаг, кој го бара за криминални злосторства направени во Југославија. Ова беше емисијата Во тангентата, а јас сум Жарко Збрефтов. Добро ти вечер, Македонио, а и ти, Лапонио, каде и да си.